Законот за извршување во членот 116 ги предвидел основите за иземање од извршување, додека во членот 117 ги предвидел основите за ограничување на извршувањето. При тоа, доколку еден граѓанин ги исполнува за условите за пензија и зема пензија во одреден износ, тоа не е основ извршителот да го иземе од извршување. Единствен основ е доколку се работи за пензија под просечниот износ на пензија во државата. Во тој случај извршувањето наместо една третина би требало да биде една петтина од неговата месечна пензија.